Во јавноста веќе знаеме дека во тек е интегрираната еколошка дозвола, која што треба да ја добие Титан Усје за наредните 7 години. Но очигледно дека на крупниот капитал му се даваат месеци, односно 2 месеци за корекција на сите тие документи кои што треба да ги достават за да добијат таа дозвола, но јавноста и граѓаните се исклучуваат во одлучувањето на тој начин што им се оставаат само неколку дена период за да може да ги разгледат сите тие документи кои што се заглавени, нели, и недостапни за јавноста и за граѓаните. Но уште пострашно од сето ова е тоа што град Скопје по европските статистички податоци, односно на европската мапа изработена според податоци од Европската агенција за животна средина, Скопје е со најтемна, односно со црна боја обоено како град кој што има највисока стапка на смртност поврзана со загадениот воздух во главниот град. Па моето прашање е, бидејќи вие бевте на состанок со премиерот Христијан Мицковски, се сликавте, нели, па дали разговаравте воопшто за Усје на тој состанок, бидејќи ние како совет донесовме заклучоци за Титан Усје, па ни интересира да ни дадете некоја дополнителна информација за тоа.